Македонија во изминативе 15 години е претворена во градилиште. Долж и попреку се гради секаде, а побарувачката за станови не запира. И покрај падот на бројот на населението и масовната емиграција, бројките говорат за урбана офанзива без преседан. Речиси 50.000 дозволи за градби и над 108.000 нови стана. Доволно за околу 330.000 луѓе, што е еднакво на половина Скопје или Куманово, Битола, Тетово и Штип заедно. Во меѓувреме, за истиот овој период од државата се иселиле над 500.000 граѓани, а процесот не запира, туку се засилува. Прашањето е кој ќе живее во овие станови и уште поинтересно, зошто се купуваат станови во местото од кое сите бегаат? Најмногу дозволи за изградба на станови се издадени за општините Карпош, Битола, Тетово, Кичево, Гостивар, Струга и Струмица, а најмногу станови се изградени во Аеродром, Центар, Карпош, Ѓорче Петров, Гази Баба, Охрид, Гостивар, Струмица и Штип. Во моментот во Штип се градат повеќе од 300 стана и 70% од нив веќе се продадени. Нив ги купуваат млади брачни парови, но и луѓе со многу пари. Голем број од нив поседуваат помеѓу 5 и 10 станови, по неколку куќи и огромни површини заведени како деловен простор. Стратегијата може да се предвиди, но освен штипјани, станови овде купуваат лица од сите делови на државата и странство.